Обштинското основно училиште Дедуљо Малешевски од Берово во изминатиот викенд своите активности ги насочи кон меѓународната соработка. Така представници од Беровската осмолетка присуствуваа на патрониот празник на Обштинското училиште во Микрево, општина Струмјани во Република Бугарија. На средбата меѓу Беровските и наставниците од Микрево бил договорен почеток на меѓусебната соработка с братимување во рамките на меѓуграничната соработка меѓу двете општини. Тоа значи дека во наредниот период ќе биде подготвен документ, односно меморандум за заедничка соработка меѓу Беровската осмолетка и училиштето во Микрево. На тој начин ќе се разменуваат искуства од областта на образованието во двете држави. Но во осмолетката во Берово не пропуштија да им одадат и заслужено признание на учесниците од училиштето на неодамно одржаната меѓународна изложба во Скопје Макинова 2013. Како што Д1 ексклузивно објави, сите учесници од Малешевијата на Макинова годинава беа наградени со бронзени и сребрени медали. Директорот Наташа Аврамска го искажа своето незадоволство од постигнатите резултати на учениците од основното училиште. Тоа и обврска повеќе како што нагласи Аврамска за основното училиште во Берово постојано да го помага развојот на научната мисла кај своите ученици.